да не ви разбере, ще го презентирате проценти и цифри. И аз няма да презентирам и цифри и проценти, ще зборувам на наш битовски диалект, да ме разбери цялата явност. Значи, при носението на бюджетът напоменвахме дека овој бюджет, кој што е донесен за 2017 година, е гломазен, нереален и неосварен. Што во пракса, со оглед на предвидењето на средства и трошењето на средствата од првиот квартал, покажува дека овој бюджет кој што го донесовме за 2017 година не може да се освари. Значи, она што го говорев дека битолското стопанство, мојките на битолското стопанство е реги од околу 20 милиони евра, се покажува во пракса. Вие не убедвавте одговорница дека 27 милиони евра донесениот буџет ќе биде осварен и може ќе биде дори изгоден. Меѓутоа во пракса не е така. Овие бројки што гледаме за првиот квартал го кажуваат тоа што го говореше опозицијата на донесењето на овој буџет. Меѓутоа, не држи тезата дека во Битола некој друг ни е крив. Значи, некој друг ни е крив зашто имаме нереализација на нереализирани приходи. Изборите биле проблем, не си имале право на продажба и така натаму и така натаму. Меѓутоа, повеќе пати од оваа говорница се спомена битолското стопанство, битолските бизнесмени, битолските луѓе кои што сакаат да отворат нови бизнеси или да градат Битола се одвраќаат таа намера затоа што нема пари. Вашата власт, почитувани колеги, е доведе до оваа ситуација која што денес има. Значи, толку затворени луѓе, толку незаинтересираност за купување на градежно земјиште, толку незаинтересираност за градење на нови инвестиции, на нови градби, значи и доаѓање на идеја. И тоа што луѓето во минатото го вложиле, не можат да го реализираат. Вие тоа не сакате да го признаете заради тоа што вашето недомаќинско работење и недомаќинското работење на Владимир Тавински дојде до оваа ситуација во која што се наоѓа Битола. Еве ќе се вика сад. Ако вие навреме ги реализирате сите таму секои работи кои што имате случајно кога говорите со инвеститорите, ние денес сигурно ќе имаше луѓе кои што ќе беа заинтересирани и ќе купуваат таму градежно земјиште и ќе градеа и така натаму. Меѓутоа, гледате што се случува таму. Сагната не функционира. Половината од тие изградени таму градби се непродадени. Инвеститорите не можат да си повратат средства, да си вратат пари. Тоа не сакаат тука да го кажете. Значи, вие сте грешили работата, сте ги пренамерили парите на друго место. Сте ги потрошили на место кое што не сте ги пренамерили од основната намера за која што биле платени. Значи, сум го кажал неколку пати, инвеститорите платиле пари. Вие требаше за тие пари што платиле да им изградите инфраструктура. Тоа не го направи. Талевски кажуваше дека ги однесува на некое друго место. Тоа друго место е на виделите. Тоа е едната работа. Другата работа што сакам да ја спомена. Значи, никој од вас не сака да каже како ние ќе излеземе од оваа состојба. На минатата седмица разговарахме за долгот на училишта. Како тоа ќе го санираме. Јас не гледам овде дека има некоја ставка кај што велиме дека колку пари го трошивме за да покриеме долгот на училишта. Долгот напротив се зголемува. Нас во следниот период следи ребаланс на буџет, тоа го знаете и вие. Што ќе напишете во него? Со што ќе убедвате дека ќе тргнеме напред? Не можете да убедите. Јас ќе кажам за уште неколку реченици, мислам дека сесни сте сите, јасно ви е на сите дека работава не ничи, дека нема пари. За домакинското или недомакинското работење и на Тавински и на вашиот шеф Роџановски, специјално јавно дарителство подкрепно обвинение. Значи, тоа е домакинското трошење на средствата на битолчани. На суд да заврши, значи не работеле како што треба. А вие, почитувани колеги, индиректно и вие го помогнавте на Тавински и Роџановски да ја доведат Битола во оваа ситуација. Затоа што нон-стоп кревавте рака.
Вие го ги поддржавте сите проекти и сите планови кои што ги имаше Талевски Бончановски. Идете со да ви убедувате дека некој друг не е крив, дека не се криви изборите, дека не може да продава. Битоа тоа е стварност, истината е таа, не може никој да избега истината од правдата. И сега, што ни се случува? Ние на крајот од вториот квартал зборуваме за првиот квартал. Значи каснете тука, водете, времето е поминато. Меѓутоа, ајде да спомниме нека работа за овој квартал се. Талевски повторно мрава него ласи, излегува по медиумите и кажува, отвора улици и патишни, не знам што. Човекот кога се бега на работа. Како и патишта, тој треба да оди затвор, тој излегува овде и обедува риболската јавност. Риболската јавност, дека се уште нешто гради. Ако градеше, почитувани колеги, како што имаше во неговите изборни програми напишано, немаше да види такова ситуација. Значи тој повторно, минатата година, бидејќи беше во притвор, не се одржа Битфест. Никој ништо не го фали. Влакно не го фали на Битолчани. Напротив, оставаме парите, ги пренаменихме, се потрошија за некои рационални цели. Годинава повторно се тира иста снима. Ги троши парите на Битолчани, како да ги добил наследство од Бил Гейтс. Не веруј, овие се наши пари. Човекот треба да застане, порачувам од оваа горница, да застане со трошењето на ненamenски средства, затоа што градот не личи на едно огромно село. Ова работа не чини. Ако тој и тие проекти, тие настали за битве што ги организира, каде што посетеността е огромно мала, значи, зошто е мала? Еве ти кажа два примери. Ако ги направеше улиците, ако сите улици во Битола беа направени, немаше дупки, можеше да се движат по них, сигурно беганите ги запалени своите автомобили и продадат после на Битфест. Меѓутоа, бидејќи тој ништо не направил, никој не сака да си крши својот автомобил да оди на Битфест. Или втора работа, ако изградеше жичарницата према Нижополе, сигурно тие луѓе од министерските села со жичарната ќе слезеа до Сатор, каде што требаше да ги читуваме колешки да биди таа жичарница од таму да тргат и ќе дојде и посетне сигурно настанот на оние со мандолините таму со гитарите кои се какви се настанима таму. Или ќе се мене како книга ми се читае во рамките на Битфест. Или третата работа, ако наистина функционираше операта во Битола, повојната луѓе ќе немале и пријатна опера. Гледа Битола, видите не функционира операта. Значи ја затворите побрзо туку што отворите, ние човек немаме да гледа опера. Да не зборуваме за единствениот град, да не зборуваме зашто няма да се капат во базените што ги изградите и така натаму и така натаму. Јас мислам дека кажа доволно и на крајот сам ќе заклучим. Методското стопанство издиша. Изисмените се на колена. Овие средства што ги гледаме може дека година јас мислам дека нема да биде солиден процент, ниту на предходната на солната сама, бидејќи согласно колку пари ќе собереме, колку пари ќе потрошиме. Значи, општата клима, на крајот заклучувам, општата клима, што е создаде власта што замина на територијата на Република Македонија се рефлектира на локално ниво. Тоа што беше во целата држава, тоа ќе се случи во Битола. И последиците ќе плаќате сите. И вие, и ние, и власта, и опозицијата. Нашите деца и нашите поколения. Благодарам.